се екипираше вториот владин ешалон 15 заменици министри се заколнаа дека ќе работат согласно уставот и законите во државата. Свечената изјава не ја потпишаа во Собраниската сала. Нивниот избор го бойкотираше опозицијата, велат немаат намера да го крепат вештачкото парламентарно мнозинство во гласањето. Кова влада е вештачки составена, без изборна победа, и ова мало парламентарно мнозинство вештачки составено од 62 претеници, ја носи целокупната одговорност за постапките во ова собрание. Арта Точи, предлог за заменик во МНР предизвика најмногу внимание. Како ќе ословува земјава надворно и дали се уште смета дека Западна Македонија треба да биде дел од Албанија? Го праша опозиционирите премиерот. Заев тврди дека сите функционери во новата влада ќе им одржат лекција на нивните предходници како се работи за доброто на граѓаните. Со подценување кон територијалниот интегритет на државата Република Македонија и на нашето уставно име, не дава за основа да се надеваме дека господјата Арта Точи искрено, доследно и со ентузијазам ќе представува Република Македонија во надворешните работи. Ке работат согласно уставот и законот, дека со љубов и огромна мотивација ќе се заложат да извршат својата функција на еден транспарентен и отворен начин пред очите на целата наша јавност и пред очите на парламентот. Јас сум убеден во личната мотивација и љубов кон посветеноста за добробит на сите граѓани и на државата наша, заедничка Република Македонија, и знам дека сите заменици министри влегуваат со сериозен ентузијазам во извршувањето на својата функција. Не изостанаа ниту препокувањата кој е поголем патриот, а кој предавник, кој е криминалец, кој работи за граѓаните, кој за личните интереси. Поднесете си оставки вие што ги отварате вратите, поднесете си оставки вие што сте под истрага на специјалното јавно обвинителство, да зборуваме за морална политика. Треба вие да си побарате вашиот председател на владата да си даде оставка, бидејќи е под истрага за барање, мито и подкуп што го виде целата македонска јавност. Меѓу најголемите изненадувања во новиот заменички владин тим се Јани Макрадули во Животна средина, Кира Наумов во Економија, Аги Мнухију во МВР, иако најавуваше повлекување. Дуи доби 4 заменички места, Алијансата за албанците 3. Без функционери во вториот ешалон, иако се надеваа и преговараа, останаа коалицијските партнери на Заев од коалицијата предводена од СДСМ.